Госпоѓа Ласовска Благица има контрареплика. Значи, сега можете да извадите стенограми и да видите дека јас име не спомнав, прво. Второ, екстерно образование не постои. Постои екстерно тестирање. Ќе ве замолам, колега Шилегов, кога ќе разговарате, прочитајте убаво на што реплицирате. И трето, тешко на таа држава која што експерти балерини ќе ѝ прават образовни политики. И четврто, не мора мене да ме слушате, слушајте си го вашиот потпретседател Зоран Јовановски, кој што вели: „Мислам дека е фер да се каже дека посакуваните ефекти од екстерното тестирање се делумно остварени. Што може сега да се направи? И фер е да се каже дека го поддржувам ова екстерно тестирање кое било воведено со добра намера и има потенцијал да даде долгорочно позитивни системски резултати.“ Ви благодарам.